За 50% пониска партиципација за студенти на Штипскиот универзитет од ранливите категории за студенти со еден родител. Програмата се реализира по иницијатива на Студентското собрание. Дополнителна категорија ќе има и за семејства во кои двете деца се студенти на универзитетот. Но имајќи ги во предвид овие тешки времиња, ние ја додадовме уште една категорија, а тоа е категорија на семејства каде што двајца студенти студираат на Универзитетот Гоце Делчев од Штип, а родителите се со примања пониски од минималната месечна плата. Огласот е веќе распишан, а право за аплицирање има секој студент кој запишал зимски семестар на прв циклус на студии во учебната 2020-2023 и ги исполнува критериумите. Доволно е да поднесат само потврда дека се редовни студенти на факултетот и да поднесат доказ за месечни примања на родителот и доказ дека припаѓаат на една од категориите кои што се опфатени со конкурс. Бројот не е ограничен. Ќе влезат сите студенти чии што месечни примања на родителите или родителот се пониски од минималната месечна плата. На огласот студентите ќе може да аплицираат најдоцна до 9 декември, а 10 дена подоцна ќе биде објавена и ранг листата.